Денеска ја поднесов мојата жалба до Агенција за администрација за моето отказно решение, кое што е неосновано и незаконски донесено за престанок на мојот работен однос. Се надевам дека Агенцијата за администрација во законски предвидениот рок ќе донесе одлука за одбивање на тоа незаконско и неосновано решение за отказ за моето работно место, бидејќи има еден куп докази кои што ќе го потврдат моето присуство на работа, иако во образложението на отказот пишува дека електронски не сум се евидентирала на работното место. Самиот директор е доволно свесен и знае дека во тој период се правеа припреми и подготовки за конференцијата, регионалната конференција на Европската агенција за безбедност на храна, која што се одржа на 11 и 12 јули во Македонија и на која што присуствува дури 7 земји од регионот, а истиот тој директор на самата конференција одржа и поздравен говор. Главен и одговорен кој што ја спремаше целата таа конференција бев јас.